Алло? Свати. Алло. Да? Ве молам, вие сте негов современик, многогодишен познајник. Би сакала да поразговараме, да ми раскажете, да се присетите нешто за тие дни и години. Да, ве молам. Не сакам да зборам за тоа. Ова е судското досие против Методи Андон Довченто, првиот председател на Македонската држава. Вие се познававте и го познававте. Бевте и пријатели, па ќе сакате ли нешто да ми проговорите? Што? Да, да ми кажете нешто во врска со неговата идеја, со неговите определби, со животот. Остави, батали. Молам? Не.
Еден сте од крунските сведоци и верувам оти најдобро би можеле вие да ми кажете за тие настани и тоа време. Да, токму вие. Не можам, болен сум, оставете ме на... Ало? Методи Андоновченто е роден на 17 август 1902 година во Прилеп од мајка Захарија и татко Андон. Годините на неговото детство и младост минати се по прилепските тутунски и афионски полиња и поправливите хали на прилепскиот монопол. Тоа се години на непрестајна борба за обстанок и за преживување. И покрај се, младиот Методија станува еден од најистакнатите гимнастичари во градот, кој со одличен успех го завршува трговското училиште, зашто постоело само тоа. Пари за натамошно школување надвор од Прилеп тој воопшто и немал. Дуќанот во старата Прилепска чаршија бил место за собирање и договори на напредните младинци, меѓу кои е и Кузман Јосифовски Питу, како и за испраќање помош на партизаните, во кои заминува и Ченто и станува член на главниот штаб борец за македонската кауза. Како човек од еснафот, од народот, како дуќанџија, имал многу симпатизери и пријатели. Бил кандидат на неколку предвоени избори, а бил и представник на трговците и угостителите во комората во Скопје. Секогаш смело и отворено зборувајќи против тогашните зла и неправди. Бил нарекуван автономист, сепаратист, противник на режимот. А тој се борел за правда и вистина на својот намачен народ, храбро истапувајќи против српската, бугарската, против окупаторската власт. Почетокот на 45-та година се формира АСНОМ, се формира президиумот и влада. На чело на владата дојде Лазар Кулешевски, а за председател на президиумот да го постави Ченто. Меѓутоа, двајцата не најдов заеднички јазик, се закоси интересите, бидејќи Ченто беше толку народен човек, што го сакаше народот, народот него го поштуваше. Сакаше во палатата, во владата, Ченто сакаше да влегува сите од една врата. Лазар Кулешевски се спротивстави на таа работа. Тој предлагаше службеници да влегуваат една врата, работници да влегуваат друга врата. Кога одеше на службен пат во Белград, често пати јас го возев, прво што ни беше одењето, ке другарот Тито. Прво време Тито гонемо поверење и поштување имаше према Ченто. Го сакаше многу. Другата станица ни беше Бане Андреев Чучков. Тој беше министр за Македонија. Истовремено воденик Апостолски. Значи, од секого беше пошуван првото време. Откога дојде пред Лазар Кулешевски, не се засакаја и го суредија човекот. Вировници, што го немаме денеска, првиот председател на Македонија во наша република, исклучиво се виновни Темпо, Лазар Кулешевски, Видоје Смилевски и Цветко Здуновски Абаз. Само тие се неколку души виновни што денеска не е Ченто жив. Разногласијата и судирите меѓу Ченто и Темпо за време на војната биле во повеќе наврати. И за тоа во кој правец да тргнат ослободителните единици, и за членувањето на Видоје Смилевски во иницијативниот одбор на АСНОМ, и за преголемите компетенции на Темпо и неговите лични кадровски решенија.
а жестоки и полемични биле и дискусиите за текстот на манифестот што требало да се донесе одасно. Методи Андонов влегува во историјата како прв председател на иницијативниот одбор, а потоа и како прв председател на првото македонско народно собрание. Избран е на второто историско заседание, одржано на 2 август 1944 година во манастирските простори на Прохор Пчински. Заседанието го донесува манифестот во кого меѓу другото стои, тргнувајќи од вековните идеали на македонскиот народ, Асном ја прокламира пред целиот свет својата праведна и неостапна желба за своје обединување. Приставањето на темелите на новата држава, нејзиниот председател учествува сесрдно, со многу елан, љубов и истрајност. Се народната волја да се биде свој во својата земја, се преточува низ разни акции, одлуки и решенија. Јас сум Методија Стојковски од Прилеп, шофер на првиот председател на Републиката во Македонија. Со овај Шевролет го беше наменет исклучиво за председател на Републиката. Него го возев со тој Шевролет. За Методија Андонов Ченто, првиот председател на Република, можам да кажам само добри зборови. Тој беше човек што нема се роди уште наш таков човек. Живееше тој до хотел Македонија во една просторија од 20-30 квадрати, со 5 члена. Живееше толку скромно, како некако председател на Република, него како еден обичен работник. Се хранеше, јас му носев лично во канчина, јадејне да охрани семејството. Тој, кој ќе одеше на работа, јас со Шевролетот излегов од палатата до дома да го пречекам. Ќе го покарам, ќе му речам, повели преседниче во колава да те однесам до работа. Не треба Методија, ќе си одам пешки. Оди со колата назад кога што си дошол. Така истите одговори ги добивав и при одењето дома. Со други зборови, колата беше наменета исклучиво за него, ама ја користеа другите повереници што беа во владата тогај. Кочеовне, тој ја користеше колата само кога одевме на долги релаци. Во собранието во Белград, Низ Македонија кога оди одржаваше митинг, беше пречекуван и испречен од УБО-ПУБО. На секого сакаше да му даде одговор и да му помогни. Во најтешките моменти кога ќе има луѓето мака, тој беше тука да му помогне на секого. Кога требаше да одиме некаде, да оди некаде во приватно, да речеме, да дојде во Прилеп, не користеше колата тој. Тој одеше со возо си идеше во Прилеп. Така да не можам да кажам некои лоши особини за него. Тој човек нема таков да се роди ушеднаш. Тој рачунаше за Македонија. Ништо не можеше да го поколеба него. Тој беше против одењето 15-ти корпус да се борит на Сремскиот фронт. Ништо живо не чеше да се сложи. Од тие работи, тој исклучиво мислеше само за Македонија и за македонскиот народ. Значи, не чеше да злоупотреби еден динар не чеше да злоупотреби за тужи сврхи. Тој, кој ќе одевне на терен низ Македонија, службено, често пати, тој плајкаше што ќе дајше ручек. Не чеше да бара сметка да ја оптерети републиката. Негој пари трошеше. Од народот беше пречекуван. Од УБО-ПУБО. На секој му сакаше да му помогни, да разговара со секого, да му помогни во сите погледи. Во душата беше, во душата на народот тој човек беше. Сите го сакаја и го поштуваја како човек. Како патриота, како
душата и здравието и живото да го даде за, за Македония. На 31. јули 1946. година, со официјално соопштение до јавноста, за прв пат се огласува Министерството за внатрешни работи на Народна република Македонија, со подпис на неговиот министер Цветко Узуновски Абас. Одговорницата на Македонскиот парламентарен дом, веднаш потоа министерот Абас соопштува. При обидот да побегне преку граница од нашата земја во Грција, од органите на државната безбедност е заловен народниот непријател Методија Андонов Ченто. По ова следел аплауз во салата. Обрачот околу Ченто се стега. Близу прагот на семејната куќа во Прилеп, во доцните часови на летната спарна 14. јулска ноќ во 1946. Ченто е уапсен од агентите на УДБА, но речи си дома, а не како што се манипулираше со децении дека е фатен при бегство на границата. Веднаш по апсењето, во престрога конспирација е префрлен во истражниот затвор во Скопје. Во 1944 година, јас во 9-ти дато, 7-ми месец, овај ме поставија првен секретар на партиска организација. Во истото време, значи, даден наредба овај командантот да бидам овај прочелник на народната милиција. Значи, има милиција, мобилизира тука 20 милиционери запр. Јас, значи, како сега што се викаат началници, тоги по обшините за Мориево јас бе одделен како прочелник, значи, како сега што се викаат началници на внатрешни. Во истото време, една ден дојде Вртановски Стојан, и ми кажува, дали знаеш нешто ново, не знам шо е, рече, вака и вака, рече, ми кажа Неделко, дека сакал да бега Ченто, рече, за Грција. Па Неделко, рече, му се наватил да го носи.
И му велеа, бе, како така, ја Ченто живее со него, маскара ќе го направа, каде да појде. Како, чути, рече, немој така да зборуваш, рече, оти има нареб да од видео Смилјовски, рече, кај ќе се најде Ченто, одма да се вати, да се затворе, кај да е. И немој рече да те јаде дјавол. Кај знаеш ти? Па рече ми прочитаа наредба. А видели ти наредбата? А виду. Ами кај го најдот Ченто? Врече од дома го земе рече. Ами дело кај го терат? Одма рече тамо в порта, кај порта го затераме и од тамо рече го земе и Ченто и Неделко, а Митре рече од дома го земе Митревски. И рече одма за Идризоварович. Нештата и непрестајната битка за една силна, обединета Македонија остана Чентова голема идеја. Идеал на времето и иднината кој тој скапо ги плати. Со монтиран процес, со добро извежбани сведоци и со пресуда од 11 тешки затворски години, а конечно и со својот живот. Во обвинителниот акт на судењето се вели дека обвинетиот Методија не се согласува со внатрешната и со надворешната политика на Федеративна Народна Република Југославија, која, според неговото мислење, била спротивна на интересите на македонскиот народ. Непрестајно, во текот на својот живот и активност, тој се бореше против секаква туѓинска капа, против поробувачите и безскруполозните асимилатори и туторите на неговиот измачен, вековно угнетуван и онеправдан народ. Бескомпромисно, тврдо ги застапувал и ги бранел докрај чесно своите ставови и мислења. Многупати страдајќи заради тоа, а сепак останал докрај доследен на тие своји принципи. Убеден со силата на аргументите, него ништо не можело да го поколеба. Ја за него не знае, оти е он хапсен. Или оти не знае, па ќе воде истрага. Предвеки неговата истрага беше, кошто знаете, под голема конспирација. Тоа би е познато, мислам. Најголема конспирација беше. Јер он не требаше да излева на суд. Он требаше да биде ликвидиран. Не само он. Како и останали луѓи што беа ликвидирани. А у тоа време нема да ве чуде. Се ликвидира големи луѓи, не па него. А вие требаше да му дадете и пилула за да го отрујете, а? Тоа ти не. Апси пилули има. За. Нема педен пилули, ја бртав кај мене како управник на истражен затвор. Тоа беше едино најповерливо лице во полицијата. А каква беше келијата кај што лежеше Ченто? Во затворот, во истражниот? Обична келија, засебна. Бил во самицата таму сами, нормално не можел да излегува да се шета по ходникот, ти бил строго конспиративно донесен во затворот. Ма каки ходник, нема? Не го пуштаа нигде, а? Ма нема врска со ходник. Тој ключот беше кај мене. Никој не смееше таму да влезе. Никој не смееше не да влезе, него да призне на пенџер не смееше. Јер тие челии беа одвоени. Една челија од друга челија имаше по три метри нешто. Поред тие челии беше дури забрането да се обе таму. Најбрз. А Ченто тебе ти рече дека му наместиле за да го апсат, нели? А, тоа е нормално, ми го рече. Отворено ми го рече дека му е наместено. Да,
А па ја, како да ви речам, не знам како ќе ме сватите. Ја со Ченто се познавам за време окупацијата. Јас со него ја интернација бев, у затвор бев, бугарски. Така. И кога јас бев паднат затвор, значи Ченто, имавме јака конспирација меѓу нас двајцата. Вечерта кога го донесе од Прилеп. Е. Тебе строго ти наредија ти да го земиш, да го однесиш во келијата и никој да не знае за тоа, нели? Види, он кога е донесен во затворот, испразнат е целиот ходник. И тој спрат, вториот спрат. Страјата беше повлечена, тој беше народна одбрана. Не беше озна. Располагаше кост. А кој го сослушуваше Ченто? Се сеќавате ли? А, ќе види. Ченто, не поминам ли ми и много раси за сослушање. Ченто го сослушаваше најмногу. А, пекар. Бе повикан за пилулата и ми беше објаснето, не за него, како и за останали. Знаеш како ти се истражни затвори. И ми кажа, разбираш дека Ченто, треба да се ликвидира. Нека он е детски шпион. Нека треба он да се ликвидира. Штета е за него, не е само за него. За тие такви луѓа, што не ги распретат конците. И тоа е катно. Додека се живи овие пацови, да излезат на клупата, да кажат вистината. Што се дешавало со македонскиот народ? Ја Методија Андонов затвор, долго време сопругата не знаеше кај се најдува. Одевне заедно Скопје да праша, да разбери кај се најдува, ако знае некој да каже. Хити крева на милиците, не знаеше никој да каже. Го сретна Любен Лапе да го и го праша, ако знае нешто ти каже за Методија. Тој и крена на милиците, верује Василке, ништо не знам да кажам. Тие беа многу пријатели со Ченто и со работува. И таа е доста разочарана, реши отиде Белград. Белград отиде го праша Густав Лаков. Го замоли да каже нешто за Методија, ако знае. Тој и рече, немој да се секирате, господжо, Методија е жив, ќе го суда. И за тоа време, ко се врати, за скоро време го суде. Ги изнесо на суд. Јас и супругата негова бевне Скопје на судејне. Во судницата, кога влегов, јас ги препознав меѓу судите овај Чашуле
i Blagoja Popovski. Doni mi sede ko prisutni, Ciri Viri i od Borko Talejski majka mu. Metodija go donesao so dvajca milicaj srede. Za to vreme dojde ena grupa dosta mladi, ko ja sam još uvek mlada. Site beja pojke devojki. Go prašuva sudite Metodija, zašto si sakal da begaš na granicu si faten i zašto si sakal da begaš? To i zamoli da odgovoram. To i odgovori, ne sam faten na granicu i ne sam sakal da begam. Ti je go uputuva so mnogo, go uzbunuva so mnogo zborovi. Za to vreme ti je mladite šo beja donimi, ja se najdeo među nimi, pošto salata biše mnogo mala. Ti je na sekoj zboru Metodija mnogo se smeja, i to glasno, čisto izvikuva, da sve to mnemanije mu godzema, isto i mene i nas o sestrami, mnogo se nervirav, ali ne smijev ništa da mu odgovoram. Atmosfera ta biše mnogo loša, prosto to ne ličeše na sudenje. Koga završe i sudenjeto, Metodija su dvajca milicaj ga iznesao na dvor, a ja si sestrami otidovne da prespijame nojšta kaj ni prijatelji. Sestra mi dosta biše raznervirana, vikaše, izboljubaše od tije nevistini, site tamo što se dešava i od mnogo loša atmosfera. I tije nevistini raboti što mu stavila prašanje na Metodija. Zad nas neko i nisvika stojite. Pred nas je pojavljena osoba na točak i zaprati na sestrami. Prestani da zboljubaš, od svega odmah će zaberam so nas, pred mene. Nije isplašeni dvete, zaćutevne i otidovne kaj prijateljite da prispijame. Drugi od den prodlože sudenjeto. Sudenjeto beše so propusnici, nas ne puštija. Nije stavljene na dvor, imaše zvučnici. Se slušaše mnogo žagor preko zvučnicite i izvici. Smrt, smrt. Osudete go na smrt, na mnogu godinu osudete go. To je predavnik. Mnogu žagor se slušaše i od glasa njegov nije ništa ne može da razberi me. Prosto glasa njegov od tije izviti se gušeše. I tako mnogo razočarani, razbravne od tega sudija, na strog zatvor 11. godini i strašno razočarani se vrati me Prilep. Во името на народот. Скопскиот окружен народен суд го осудува Методија Андоновченто на 11 години лишување од слобода со пресилна работа и 5 години губење на граѓанските и политичките права, како и конфискација на најдените предмети кај него. Тоа е епилогот на како што многумина го нарекоа строго изрежиран режимски процес со диригирана публика и со однапред знана пресуда. Првиот преседател, според нечии сценарија, мораше така да заврши. Му остана единствено само да се помири со својата судбина и на 44 годишна возраст да биде прогонет, лишен од слобода и затворен во најтајните келии и за тешките брави на апсаните во истражниот затвор и во Идризово. Влегувајќи со сиот ентузијазам, желба и идеи во служба на својот народ и својата земја, тој остана да ги самува без вина виновен тие дни и години. Скап е данокот на идеалите, непокорноста, тврдокорноста и борбата за правда и вистина. Каква иронија на судбината и времето! Каква неправда над праведниот и народниот председател, кому не му требаат телохранители, зашто велеше од кого ќе го чуваат. Нели токму тој народ го избрал, тој народ и ќе го чува. Во тој пекол, во апсанските врати, во целосна изолација, со испробани методи докрај да се скрши енергичниот Методија и да му се уништи духот и волјата, се сакало да се изнуди покаяние. Но покаяние за што? Зошто да се кае човекот кој ги немал гревовите и квалификативите што му сте ставале на душа? Во затворскиот круг, двајца по двајца полицајци го изведувале на понекоја минута, откако се наоколу ке било празно, за да нема никаков контакт со никого, освен со земјата и со небото.
Само едно пиленце понекогаш долетувало и одлетувало од неговиот прозорец. Бев притворен 48 година во 11-тиот месец. За ВМРО. Бе осуден 7 години затвор. Лежа 4 години, има 3 години помилување. Во времето на издржавањето на казната, во Идризово бев запознат со Ченто. Првиот преседател на Методија, односно на Македонија. Во тоа време он беше изолиран, посебно сам. После 50-та година него го пуштија во нас, во затворниците, во сите затворници. Го испуштија и го пратија право на циглана, на најтешката физичка работа. Во тоа физичка работа, он за еден месец, Методи Андоновченто, првиот председател на Македонија, намали телесна тежина 18 килограми. Јас бев распореден во амбулантата како лекарски помошник. Идеше, јас работе со доктор Костандин Робев од Битола, доктор Фиданчев од Струмица, доктор Тренчев од Радовиш и друзи оше, 2-3 специјалисти лекари, даваме помош, даваме разни витамини за појачање, али при бидејќи му беше тешка физичка работа, слабо можеше да се поврати лекувањето. Јас лежа 4 години. 52 година, во 11-тиот месец, јас се испушти од КПДОМ и Дизово, Методи Андоновченто го остави јас да продолжава и понатаму во затворот. По долго време мајка ми дозна дека татко ми е в затвор, јас имав една прилика да го посетам во Централниот затвор во Скопје. Кога појдов во Скопје, го видов татко ми на свиждај небевне со мајка ми, тој со својото насмеано лице, како да сакаше да ни кажи да не се секираме за него и повеќе ништо не можеше да кажи затоа што неговите зборови беа ограничени. По известно време татко ми беше пренесен во затвор во Идризово. Таму беше тешко да соди затоа што патувавме со шпитерска кола од станицата од Скопје и се враќаме така. Беше ограничено одењето, мајка им имаше право да појди секој месец, а нас децата не носеше едно по едно секој месец. Така ни доваѓаше на 8 месеци да појдам јас, лично. И после тоа веќе настана едно лошо време за нас, кога татко ми беше в затвор. Над станаа тешки денови, немавме што да јадиме, немаше што да се облекуваме и благодарение на мајка ми што беше толку храбра да отпочна со тешки работи. Почна да плети, почна да вези, почна да ткае килими, переше чаршави од сите ресторанти, переше цедила од фурните и сен друго за која се бореше за парче леп и за динар. Јас и сега ќе го речам тоа благодарение на оние сите луѓе кои што го поштуваа татко ми во тоа време и го ценеа, макар да беа некојаш гонети, али најдуваа сила да дојда кај нас, да донеса барем малку брашно, малку сало и некој друг прекрабен артикал, така да не заштита од пропас и да ни дада живот. Се што се сеќавам за мојот татко, се прераскажаните сеќавање од моите најблиски, од мојата мајка и од моите тројца постари браќа. Јас свој сеќавање за татко ми немам. Моите сеќавања од детство се врзани секогаш за гордиот и достоинствен лик на мајка ми, за незината непрекината борба да не одгледа, за деновите во кои што таа непрекинато работеше, за деновите кога таа воопшто немаше слободно време и немаше празник за неа. Покасните сеќавања се за времето кога што таа, ако беше исполнета, полна со гордост, кога се школувавме, со преголема среќа тогаш кога ги завршувавме своите школувања,
А пресречна мајка, кога станувавме своји луѓе и оформувавме своји семејства. Мајка ми беше голем човек. Во годините кога татко ми беше во затвор, не му беше овозможено да не гледа како расти мене. Мајка ми се трудеше колку што можеше почесто да направи заедничка фотографија на нас четворицата со Онезе, а некогаш и само на нас четворицата, за да може да му ги испрати тие фотографии, во кои што тој го гледаше растежо на неговите деца, кои што инако му беше спречено. Меѓу повеќе од сликите, болно сеќавање ми навира сликата во која што мајка ми си го исекла својот лик, за да може да ја употреби за лична карта. Веројатно дека биле ограничени средствата, за да може да се слика специјално за лична карта. Тоа време кога паднат од затвор, беше тешки години, кризни години беше. И ние негота фамилија, помагавме негота фамилија. Одеше татко ми да му однеси нешто, али претежно ни јас и брат ме одехме како деца, бидејќи ако одиш се плашевме да некој не види, кажи нешто. И претежно ние децата одехме така, и така ние останавме да живееме негота фамилија и ние. За време, летното време, кога децата ќе се распуштаја, доваѓа в село тие кајнас во Забрчани и па се не заедно биолите. За тоа време тие седа кајнас по два месеца, три, ради што немаја дома што да јадат, да се прехранат, седаја кајнас. И така останавме цело време пријатели и ден денеска живееме исто со децата. И така. Еден другар со него, го помага фамилијата него. Ние одевне тутун да бериме со коше и наутро тутун овде во Прилеп така на магаре кошеите запнати и ќе одиме во раното на тутун. Предварително ден или два ќе кажам на мај, на жена му, на Васка, оти Васке, утре ќе чекаш, ќе поминја децата мој со магарето, ќе ти остаа нешто. И таја вистина така. Ќе остае. Има еден пријател од село, воденичар брашнар. Тој ни даваше брашно. И јас и помагав така шо за то време. Јас, кога беше Методија затвор за тие 9 години, побарав да појдам како мој другар искрен да едно свиждање да видам во Скопје. И не ми дадао свиждање никако. Приступ кај него нема. Не се. На основу то, како беше разбира, тој си дојде во времето и јас, западнат многу слаб и заболен човек, фамилијава него дома страдаше. И го зеде инженеро што ја градеше градската кафана, го зеде да работи кај него. И работеше кај него долго време. Вака кој ќе поминеше некој, сите го сакаа да се поздрава и да направам обед, и тој велеше не затоа што го следа. Кој се негој пријатели го следа удба, го следеше за тоа време. И никој не смеја кај него да се добера.
И јас многу пати ќе застанем не тука, ќе правиме муабет. Дори беше топлото време, надвор работеше, после влезе да работи во подрумо, долу. Ко работеше во подрумо, јас го опомени Методија, немој зимно време сега на циментова нова пара здравието да го изгубиш, бидејќи у сивака опадно. Тој рече шо да прам. И така за едно известно време Методија се поболи одма. Ко се поболи, јас го посетувам набарго дома. Одев. И еден ден купив едно грозје, излезе сефте во Прилеп, ситно бело грозје тогај, купив едно кило грозје, отидов, лежи вака ја подкрена глата и ме поздрави се раз. На 10 месеци од служење во војска, брат ми најстари Уилјам ми испрати едно писмо. Во писмото пишуваше дека татко ми е болен, но не ми образложи од каква болест е болен. По известно време добив друго писмо, во кое писмо пишуваше дека татко ми е болен од рак. Тогаш јас кога го прочитав тоа писмо, да ви кажам право, многу ми падна тешко, затоа што таа болест беше неизлечива. И од таа болест никој не куртулил, не куртулуваше нити татко ми. Ја собрав сили тогаш да појдам до мојот предпоставен и да го прашам дали можам да си дојдам на осудство. Тој се сожали на сето на што му кажав и ме прати да си дојдам дома. Кога си дојдов дома, влегов во собата кај што лежеше татко ми, го погледнав, само тој не беше на татко што јас го познав, беше сио, кожа и коски. Мене ми падна жал, дојдов до него и му реков: татко, јас дојдов. Тој ги отвори очите, рече: ти си Ладе, ја. Потоа ги затвори. Мене ми се наполни очите со солзи, не можев да издржам. И издегов од тука. По неколку сати татко ми почина. Методија Андонов умира на 24. јули 1957 година. Родниот Прилеп достојно се проштева од својот ценец сограѓани. И покрај забраната и стравот од последици, на последното испраќање доаѓа многу народ. Првиот председател по толкуте општонародни барања и по половина век не дочека да доживее втор процес за да се симната на темите од неговото лице, но и да се дознаат неговите екзекутори. Сепак беше рехабилитиран. Но колку и како? Исправена ли е барем половина век долгата неправда? Ликот на Ченто останува да живее во паметењето на генерациите, останува да живее во историјата.